Со 64 гласа за, ниту еден против или воздржан, собранието гуки на екстерното тестирање не присуствуваа пратениците од ВМРО-ДПМНЕ. Донесени се измените на изборниот законник, со што се овозможи одржување на локалните избори во првата половина на октомври и продолжување на мандатите на градоначалниците. 57-годишниот Лјупчо Стојановски утринава прво бил во домот каде што живе екс-министерот Тодоров, дознава ново од извори во полицијата, но кога дознал дека ќе биде во министерството, се упатил тамо. Пиштолот со кој пукал дедото на Тамара бил надоградуван, комбинација на обичен и гасен. Оружјето на вештачење, МВР ги прегледува снимките од камерите пред домот на Тодоров. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ е Никола Груевски на пресконференција денеска го обвини новиот премиер Зоран Заев, СДСМ, дел од невладините организации и дел од новинарската фила, како директни потекнувачи на нападот врз поранешниот министер за здравство Никола Тодоров. Според Груевски се работи за свиреп, недвосмислен и планиран опит за атентат.